Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание на Јади Бурек на ТВ Сонце. Јас сум Јанко Илковски и вечерва имам двајца гости. Редко се случува, но овој пат имам од добра причина. Темата е пчеларство. Нема да биде ова дебата, не е ова политичка расправа, не се ова кандидати за било што. Овдека може би за една од најбитните работи на човештвото, а може би интересна за вас за преживување, за работа, за... Има многу аспекти, а секако и за здравје. Прво да ви го представам првиот гостин, тоа е Горан Алексовски, дипломиран земјоделски инженер. Горан, добро вечер, добре дојде. Добро вечер, добре најдов, поздрав до вашите гледачи. Благодарам. Не мора да се персираме, може слободно, иако не се знаеме, прв пат се гледаме. Вие сте председател на Сдруженијето, на граѓанското Сдруженије МАГБИ од Негорци, така? Точно. И имате некои своји веб страни кои ќе ги прикажаме подоцна. Значи, вашата стручна ориентација, вие сте дипломиран земјоделски инженер, што фаќа многу категории, но повеќе сте фокусирани околу пчеларството, така? Точно, јас сум дипломиран одсек од сточарство и со пчеларство, како хоби пчелар, се бавам веќе 9 години. 9 години? 9 години сум хоби пчелар. Браво, браво. А од другава страна, Иван Додевски или Доневски? Додевски. Додевски. Иван Додевски, професионален пчелар, член исто така на Сдруженијето МАГБИ и на Сдруженијето Матица Скопје. Смееш да играш за два тима? Не е ова како у футбол, предпоставувам. Така, секако, значи, двете сдружени имаат посебни цели и интереси, така да, зашо не, значи, можеме да учествуваме во повеќе сдруженија, или активно, или пасивно, значи, може, нема проблем. Господо, ја како новинар не можам ни милиардити дел од вашето знаење или предзнаење да го имам за пчеларство. Ама како новинар, она што ми дошло мене под радар, не се неколку работи. Прво, луѓе кои ги знам, кои си го решиле својот екзистенцијален проблем, но и она широко светски проблемот со пчелите воопшто. Мислам дека јавноста не ми го капира многу тој проблем повеќе. Но прво да се запознаеме за пчелите и пчеларството воопшто. Не знам од каде и од кого да почнам, морам да признам дека ми е тоа еден од редките инсекти кои не ме ежи, кои го гледам со фасцинација, чи продукт сите го користиме. Што е тоа толку фасцинантно кај пчелите, освен што произведува оваква работа? И кога сме почнале, еве, некоја предисторија, кога сме почнале, кога сме го укапирале дека можеме да ги култивираме пчелите и така натаму. Е, вие како дипломиран земјоделски инженер, може сте имале историја по пчеларство, се шегу. Имавме, да, имавме предмет пчеларство на факултет. Пчелата е стара некаде околу 120, повеќе од 120 милиони години. На човекот никогаш не успеал ниту да ја припитоми, а најверојатно нема ни да успее да ја припитоми. Пронајдени се остатоци, камени фосили, фосили во килибар од медоносна пчела, уште стари по 70-80 милиони години. Пчелата ги надживеала диносаурусите, живеела заедно со нив во исто доба, во ист период. Знаеме што се случило со диносаурусите, знаеме каде е денес пчелата. Потоа пчелата успеала сето тоа да го постигне благодарение на нејзината голема способност за адаптација. Mm-hmm. Се смета дека дом на пчелата е тропска Индија, тропските делови на Индија. Mm-hmm. Бидејќи подоцна се создавале одредени услови таа да мигрира кон запад, бидејќи источно, северно и јужно од Индија постојат природни граници каде што таа не можела да се движи. Мигрирала постепено кон западниот дел, така доаѓајќи до Блискиот исток, потоа префелувајќи се во Африка, во Египет, оние сахарски земји, потоа преминувајќи во Шпанија и населувајќи го европскиот континент. Американскиот претпоставувам дека преку бродовите. Американскиот континент, таму не постоела медоносната пчела што денес ја познаваме. Донесена е со колонизација некаде во 17-тиот век, исто така и во Австралија.
не постоела, таа е донесена во 19-тиот век, во Јужна Америка е донесена во 19-тиот век, таму веќе поради грешки во селекција настанала и она африканизирана пчела, но тоа е во веќе во модерно време, не е. Рековте интересен една интересна реченица, никогаш не сме успеале да ја припитомиме. Сега кога вие се занимавате со пчеларство, тоа не е припитомена? Не. Парем ние пчеларите сметаме дека ние се прилагодуваме кон условите кои таа ги поставува. Интересна констатација. Инаку тоа е во генетиката на пчелата. Никој не може да скроти. Можеме делумно или да делуваме во одредени сегменти во нејзиниот развој, во нејзините да ги контролираме нејзините инстинкти, да ги менаџираме, така кажано, но пчелата никогаш не можеме да припитомиме. О, стручно излагање, ви благодарам, многу научи во овие неколку минути. Господине Додевски, вие како професионален пчелар, што ве натера да се занимавате со пчеларство и дали имате некои признаења, да речеме академски стручни курсеви или нешто слично околу? Така, значи, моите почетоци беа заедно со татко ми пред 15-тина години, каде што он беше хоби пчелар. Меѓутоа, после некое време, јас се заинтересирав, па се запишав исто така на земјоделски факултет, одсек сточарство, каде имавме предмет пчеларство. Се запознав со професорот Александар Зунов, каде што ме упати во лабораторијата, исто така и во неговите експерименти, тест пчеларници кои што ги беа поставени во тој период. Така да навлегов во науката, теоретски бев поткован од таа страна, меѓутоа и од домашната страна. Така да подоцна со текот на времето, прераснавме со поголем број на пчелни семејства и станавме професионални пчелари, каде што преку пчеларството значи добиваме мед, природен мед, потоа матичен млеч, полен, прополис, значи исто така за оние потенцијални почетници пчелари произведуваме матици и нуклеуси. Така да офатени се сите можни производи кои што пчелата ни ги нуди. Значи, не е ова воопшто на шега аматерски, туку многу професионално и многу стручно сте навлезени во вашето производство. Така, значи, треба посветеност, треба време, значи, не е работа која што е сезонска, значи, си има работа во текот на целата година. Обемна е работата, теренска е работата. Значи, изложени сме на надворешни влијанија, не е работа во канцеларија. Меѓутоа, од една страна може да биде и добро, бидејќи сме надвор од градските средини, во руралните подрачја, каде што е потивко, помирно и поздраво за живење, седење и така. Ја најдов таа веста, Морган Фриман, која ми инспирираше да напишам тоа што ќе напишам, нели така исконтактиравме Facebook. Една од позитивните работи на Facebook што се најдовме преку Facebook со години барам добри соговорници, било какви соговорници за пчеларство, а пред некој ден пуштив еден фасцинантен стар спот документарец како пчелите се бранат од стршлени и нивната организација просто фасцинираше, бидејќи стршленот кој ќе влезе, он еден стршлен може пола кошница да ја уништи, два сигурно цела, бидејќи они не можат да го пробијат, но ќе го заобиколат, ќе го донесат до степен на вриење, а самите так нема да се уништат, жртвувајќи една пчела. И тоа толку дојме у јавноста, тоа моје видео што им го презентирав и тие коментари, ми останува фасцинантност. Они имаат, дали е тоа кај пчелите карактеристично, или е тоа воопшто кај инсектите вообичаена? Кралица, паматица, или нивната хиерархија, нивниот Game of Thrones е навистина нешто. Што може да ни кажете за целата она организацијска поставеност на пчелата, бидејќи површно знаеме многу работи, но е стварно ли е толку фасцинантно тоа се? Баш така. Пчеларската заедница функционира беспрекорно, фасцинантно. Ние ја третираме, мислам, во науката и во пчеларството се третира како еден вид супер организам. Секоја единка во
од пчелното семејство има своја функција. Не може да најдете пчела или единка во пчелното семејство што е презадолжена со обврски и не може да најдете единка која нема обврски. Значи, таму е се уредно контролирано, функционира беспрекорно и од пчела работничка до матицата и до трутот, сите си имат своја функција. Трутовите имат функција да спарат матицата, да го пренесат тој генетски материјал. Матицата има функција да се спари со трутовите и да почне да несе јајца, да го продолжи родот, да продолжи таа генетика на пчелното семејство. Пчелите работнички си имаат внатре во нивната структура посебни категории, возрастни категории, каде секоја возрастна категорија си има своји задолженија, постојат кутни пчели, постојат пчели излетнички, во рамки на кутните пчели постојат пчели на одредена возраст, млади пчели кои ги чистат ќелиите со саќе, откако ќе се изведат прво ги чистат своите ќели. Ова збориме стручна професионална определба во рамките. Не така, е тоа да. Матица, трути, други ве собираат ме. И внатре... Секоја категорија си има категорија на пчели, пчелите работнички, па во нив постои подкатегории, да ги наречеме. Младите пчели, рековме, чистат, потоа има пчели хранителки, кои хранат, потоа матицата си има своја свита на пчели, кои постојано кружат, ја следат, ја хранат. Постојат пчели кои лачат восок и градат, пчели градителки. Потоа, после 19 дена, кутните пчели матурираат, созреваат и тие се веќе пчели излетнички. Излегуваат надвор. Најчесто пчеларите ние тоа го гледаме како во убави денови. Танцуваат, танц на млади пчели се вика. Пред кошницата има многу пчели кои танцуваат, веќе се сметаат за возрастни и можат да летаат надвор, да носат вода. Пак проводјаат во категорија на пчели излетнички. Како тоа кои... носат вода? Собираат вода за пчелното семејство, да. Wow. Значи, и во рамки на пчелите излетнички постојат подкатегории. Пчели кои собираат вода, пчели кои собираат прополис, полен, нектар. Значи, функционира... Секоја посебно тоа собира? Баш така. За танцот, чепкајки да се малце, да и ја нешто кажам, да не бидам само... Тој танц на пчелите и воопшто било калибрирање на магнетното поле кој ќе излезат со околината за после која ќе отидат и најдат, предпоставам дека постојат и извиднички кои ги бараат не знам, да. Полиња каде и кој ќе се врати, таа се врти и на одредена кога веќе она точно знае ориентација на магнетното поле, со пашката им насочува и врти од каде го донела тоа што го донела. Како да ти опишам? Се враќа во кошница, се собираат околу нејзе, документарец на BBC, так. И она донела нешто многу фино. И сега се собираат околу нејзе и чекаат да им каже од каде го донела. А таа врти круг и сега како вртиш 360, у дадена точка она затреперува со опашката и тоа им било знак на пчелите во кој правец да иде. И тоа го повторувам. Ја седам, гледам, искрено луѓе да ви кажам, се ежам. Просто е неверојатно. Како компјутерска машина функционира. Се уште не е до крај детерминирано на кој начин они можат да го лоцираат изворот на нектар или на полен. И тоа е уште бите. Да, и сега имам разни предпоставки, теории, дека се ориентираат према сонцето, испуштаат феромони, кај што ете по мирисот ќе можат да да се снајдат да лоцираат изворот, меѓутоа се уште не е до крај детерминирано. Како изгледа тоа по тебе, еве како го обзервираш ти тоа, како го согледуваш, па и ти воопшто како се комуницира? Шпекулирај слободно. Значи, кажавте дека се уште има нејасноти во тоа. Па, еве, ме интересира што знаеме. Па, така како што спомнаем, дека танцуваат натре во кошницата, на тој начин ги информираат останатите пчели за тоа каде е локацијата. Сега, за сега, мислам дека е таа информација која што ја знаеме. Не знам, Горан, ако знае нешто, нека ме дополни. Да.
Ова боли го. Слободно убачите се, а седиме другари овде, немам само кафе. У ствари имам, ако сага, да кажеш. Тоа. Медари не пијат кафе, пијат чај. Со, со дигање на задниот дел, тоа е, имаат една железда која испушта феромон. Пчелите работнички обично се гледаат на полетувалката од пчелниот сандак. И кога, обично кога млади пчели излетуваат, поголем број на млади пчели, доле се, се редат на полетувалката пчели кои се завртени со, со задниот дел кон, кон гледаат кон надвор, надвор и испуштаат насунов феромон. Режија, феромон... можеш со фотографииве да илустрира слободно додека разговараме од компјутеров слайдови што се вртат? Тоа е феромон уникатен за, за секое пчелно семејство и тие пчели на тој начин им помагаат на тие пчели излетнички да кои се нели се уште не се искусни во летањето, во снаоѓањето, во, во ориентацијата, по, по пат на тој мирис да, да се вратат полесно во кошницата. Секој, секоја кошница има свој карактеристичен так, мирис? Да. Затоа и пчелите така си ја пронаоѓаат својата. Добро, тие се ориентираат и по најразлични ориентири, географски локации, куќи, објекти, дрва, водни текови, но исто така и ова е една од, од оние помошни средства за, за ориентирање на пчелите. А ово што го спомнавте со, со танцување на, на пчелите во сатјето, како ќе најдат нектар или извор на, на храна, тоа е уште Карл, Карл Вон Фриш, кој го има детерминирано, има добиено Нобелова награда за медицина и физиологија, мислам дека беше, во 1973 година. Он, тој го испитувал ова, кај пчелите, има и видеа на YouTube, мислам дека може да се најдат, тие најверојатно се правени за, за публиката, црно-бели видеа, каде тој на, на Алпите некаде во Баварија или Австрија, тој потекнал од Австрија, има правено благодарам, Режија, како го рековте? Карл Вон Фриш. Видиш, спонтан разговор, не планиравме ова, не е ни наместено, Карл Вон Фриш. Што он во суштина докажува? Па ќе видите видеа каде става садови со, со храна на одредена дистанца од, од пчелните семејства во околина каде што нема други пчелни семејства, само тие мислам дека 2-3 сандука имаше со пчели и ги бои со четка со боја на, на грбот ги бои со четка со боја и следи како пчелата се враќа во пчелната кошница и како се однесува кон другите пчели. Потоа се одалечува на, на подолго расстојание, повторно истото го прави. Сега во, во однос на сонцето на, на друга страна. Тоа за, за пчеларите и за, за обичниот човек и за пчеларите не, нема некој големо значење, но, но за пчелите е, е многу битно. Не можам и... да ги најдам тие црно-бели, но еве ги, ги наоѓам овие. Да, ма очигледно дека требаше нешто подолго. Ова се тие. Зошто Нобелова награда? Зошто беше ова толку значајно? Па досега такво нешто во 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 природата на инсектите не постои. Не било не било познато, најверојатно. Интересна работа има со со Фриш, што тој работел во во време на нацизмот, бил еден од видните научници од областта на пчеларството, работел во, во Германија, во нацистичка Германија. И кога почнал оној екзодус на, на евреите, оној прогон, имал љубоморни колеги во, во тие институции каде што работел. И тие откриле дека има некоја прабаба евреинка и го пријавиле во, во Гестапо. Е, посредал сега, така човекот? Не. Благодарение на, на болест, на една болест ноземоза, се појавила ноземоза во, во Германија, во тој предвоен бурен период, кога мал, многу малку се обрнувало внимание на пчеларството, се појавила болест ноземоза, која е, се има. Тој е болест на пчелите? Болест на пчелите. Така, добро, разлист. И настанал голем помор на пчелите. Uh-huh. И бидејќи нацистичка Германија немала некој виден научник кој може да се справи со таа болест, го ангажирале, повторно го вратиле од, од на служба Фриш и исто благодарение на, на Хитлер
Значи, татко исто така бил пчелар, а Хитлер како дете одел на неговиот пчеларник, на пчеларникот на татко си, и многу ги сакал пчелите и се смилувал кон Фриш. И овој останал, ете, не го пратиле во логор, останал жив. Интересна приказ. 83-та година да добие Нобеловата награда. Ете, една добра работа од Хитлер, може. Од него ништо, ова е од Фриш. Во секој случај човекот покажал ова, но еве интересно ме би ми било тој процес. Кога настанува, еве да почнеме, од каде, од настанок на пчелата или од настанок на матицата? Тој е многу интересен и сложен процес и просто е неверојатно каде се складирани сите тие програми, подпрограми, субпрограми во ДНК-та нивно како биос за однесување, а вие добро знаете како пчелари дека и тоа како знаат да се прилагодат и на човекот и да ве препознаат и да имате некаков некој симбиотички однос и да ве разбираат дека соработувате. Но, ајде, од каде се почнува кога треба некому да му објасните за пчеларство? Од пчелата раѓењето во саќе или од матицата? И како изгледа тој процес? Јас мислам дека Иван може во потоа. Ајде, повели. Па добро, доколку некој би сакал да започне да одедува пчели, да се занимава со пчеларство, најпрво треба теоретски да се подготви. Значи, да биде, да прочита литература, потоа би било добро, ако има некој локален пчелар во близина, да му приде да побара помош од него, бидејќи пчеларството и како занат. Стартот треба да биде со што е можно помал број на кошници, односно се препорачува од 3 до 5 пчелни семејства. Битно е да знае во тој период што е матица, да препознава што е матица, што е пчела работничка, што е труд, како изгледа отворено легло, затворено легло, потоа матични келии да препознава, работнички келии, трутовски келии. Треба да знае какви типови на кошници постојат. Потоа, добро би било да биде член во некое здружение каде што ќе може да разменува искуство со останатите колеги, така да биде во кругот на пчеларите. Се препорачува пчеларникот каде што ќе го формира да биде во рурално подрачје, значи да не биде населено место, да има блиску достапна вода за пчелите, да има изобилство од медоносна паша, за да има пчелите, нели, со што да се прехранат, но и да има и за пчеларот. Е, сега добро е да имаме пчели во градските средини, бидејќи ќе го одржат екосистемот во градот. Во кој е смисла? Во смисла да, на пример, не е само пчелите немаат само директна корист, пчелите имаме нели медот, млечот, поен продукт, него имаме индиректна корист, а тоа е опрашувањето на дрвјата, на растенијата. Значи, со опрашувањето до 30% се зголемува производството на јаболки, кручки и така натака. Значи, во европските земји, во Америка, пчеларите се многу добро платени. Кога ќе однесат пчели на некој посет, на нешто бидејќи им се зголемува производството. Значи, пчелата не е нешто кое што треба... Ага, како бизнес ги викаат, пчелар, дојди кај мене, да. Ти си собираш мед, а нему му завршуваш работа што му ги опрашува овошки или што? Така, овошките, најчесто, значи, овошки. Најчесто овошки. Да. За житни култури? Па не, значи, она што има цвет. Она што има цвет, добро? Така, значи... Само да прашам. Им се зголемува, значи, производството. Значи, пчелата не треба да биде толку изолирана и да сметаме како нешто кое што, например, како обично домашно животно, нели, имаме забрана за чување во градски средини. Добро. Значи, останатата стока. Меѓутоа, пчелата не треба да биде во тој круг сметана, баш заради овие причини. А пчелата, дали е сметат? Па, во голем процент, значи, од обштините во градовите имат донесено своји правилници каде што забранува да се чува пчели под една основа дека можно да има некој жител во таа општина алергичен на убот од пчела, па дали да се искомплицира цела работа. Меѓутоа, имаме алергични на полен од липа, например.
Па, зар треба сега нели да направиме правилник за да... Добро, ама новото пчела може да биде многу по... посилна реакција. Че, пчелата не е инсект кој што напаѓа. Значи, пчелата си ја брка незината работа, сјоди на цвет, собира нектар, полен се што треба. Се до нај момент, значи, ако... Дори не се почувствува загрозена. Загрозена, тогаш се брани, меѓутоа не напаѓа. Значи, она има особина одбранбено однесување, се вика тоа кај пчелата. Сакаш да ми кажеш дека може би е добро, барам во градски парк, по некоја кошница да имаме чисто... Да, треба да имаме. Добро ќе биде и за градскиот парк, и за зеленилото таму и растенијата. И така и ќе се доближат повеќе, значи, луѓето до пчелата, значи, нема да биде толку мистична пчелата. Например, во Германија, уште во раните, т.е. во основните школи, во градинките, имат воведен дел пчеларство. Значи, ги запознаваат со пчелите. Бидејќи бенефитот од пчеларството е, навистина, големо. За жал, тој не имаме ресурси за да одгледуваме многу пчели. Значи, има простор за сите. Меѓутоа, некако немаме едуцираност на луѓето за да започнат со пчеларство. Во почетокот треба да биде како хоби пчеларење, потоа може да пријасне и во бизнис. Чекор по чекор, значи... Една кошница во една аматерска ситуација, да речеме, нели, како хоби, колку може мед да донесе на годишно ниво? Така, значи, просекот на мед во секоја година е различен. Значи, зависи од временски услови. Да, поготово во изминативе неколку години, каде што... Лоши пролет имавме. Имаме, да, наистина, сурови услови. Многу тешко се доаѓа до медот. Меѓутоа, да ќе кажам дека некој просек 15-16 килограми по кошница. Вау, па една кошница може да ти, две кошници да завршат потреби на едно семејство. Па да, да, значи може така да, да се... Исто така, сакав да напоменам, ако... Вложувањата, например, кукави се вложувањата, што е првично, тебе започнавме за бизнес, со вас ке се навратиме пак на она моено, како настануваат тие поделби, како градат, по кои код. Повели. Така, за да имаме, за да имаме каде да ги ставиме пчелите, потребни ни се кошници. Значи, кошниците се движат по цена околу 50 на евра, односно од 2500 денари до 3000 денари. За да се населат тие кошници со пчели, пчелите, обично роевите или нуклеусите кои што ги продаваме, се состојат од 5 рамки. Од тие 5 рамки, 3 рамки се со легло, 2 се со храна, сите рамки се со пчела и млада оплодена матица. Сето тоа е спакувано во картонска кутија со вентилација безбедно за транспорт. Значи, пчеларот предходно треба да си ги обезбеди кошниците, да бидат поставени на местото каде што планира да биде пчеларникот. Кога ќе дојде моментот, нели, за инсталација на пчелите, да биде спремни, да имат рамки со сатни основи, за да може пчелата непречено да се развива. За да може да работи со нив, треба да има пчеларска капа, пчеларски нож, дималка. Тоа се основните работи кои што треба да ги има. Не им треба во стартот центрифуги, или пакерки, или објект некој голем. Не, дури може медот да го вадат и на самите пчеларници во некоја импровизирана колипка или нешто слично. Или во домашни услови може да го вадат. Така да, почетокот не е скап. Меѓутоа, понатака, ако се инвестира во професионализам, тоаш знае пчеларството да биде и скап бизнес. Скап инвестиции, центрифуги, опреми, 300 чуда за производство, не знам, целки и што ти ја знам, тоа е веќе... Сега во најава имаме... Правилник од АХВ донесено, кој што е во најава уште не е донесен, кој е што ќе имаме две категории, пчеларите ќе се поделат на примарни производители и на секундарни производители. Примарните производители ќе можат да го делат медот од рамка во услови кои што се пристојни, значи не барат хасапи, меѓутоа барат простори кои што ќе бидат наменети за таа работа. За разлика од секундарните производители кои што имаат право да откупуваат мед, да увезуваат мед, кај што бараат хасап и така натака, и кај што продажбата им е низ цела Македонија, значи немаат ограничување на медот во продажбата, за разлика од ние примарните производители на мед,
се кругот кој што се продава нашиот мед најчесто сака да биде во локалните места. Меѓутоа тоа е уште не донесено, не знаеме на крајот како ќе се произнесат од АХЕВ. Меѓутоа сега за сега е таква ситуација. Агенција за храна и ветерина, да. И ветерина. Тоа се уредбите кои сакаат за сите кои професионално или аматерски се занимаваат, или сите што продаваат мед? Сите што продаваат мед, бидејќи може хоби пчелар да извади повеќе мед од одолку што му треба, па ќе го износи медот нели на пазар, кога ќе го продава. Добро. Што е хаса подбитен у овој процес? Што треба да се запази, што не било запазено со илјадници години? Кој хигиенски момент? Бидејќи хаса, па кој разбирам, тоа е процесот, дека, не знам, теглите се зовриени и измиени, дека центрифугата е чиста, ли... Карикирам, јас се извинувам, ама, еве, од чиста логика поставувам прашање. Така, па медот го сметат како производ од животинско потекло. Добро. И заради тоа подлежи на, нели, на ХАСАП системот. Моје мислење и на колегите, мислам дека не треба да бидат толку строги, значи, тие... толку строги тие услови за да се бидејќи делиме медот од трамка. Што се вика да го најдеш и на дрво. Така, бидејќи медот не е млеко или месо каде што се расипува. Значи, медот има неограничен рок на трајање. На трајање. Секако... Да фокусираме и да акцентираме за гледачите. Единствена органска храна која нема рок на трајање е медот. Мед после 2000 години е исти како тогаш. Бидејќи шекерот, високата концентрација на шекер не дозволува развој на било какви бацили, бактерии, вируси, било што што би можело да биде опасно. Така што медот е единствено она што можеш да го спакуваш и... Медот се состои од 75% на агленогидрати на шекер и гликоза, фруктоза, сахароза, потоа 16-18% на вода. Останатото е минерали, витамини, ензими и органски киселини, така на така. А што е најбитното у тие? Тие 2%, 18% тука, тоа е она најздравото? Не, значи се што е во составот е здраво на медот. Значи не можеме да поделиме едно нешто кое што не нели добро, не добро. Битно е нели природниот мед, знаеме дека кристализира или во народот познат како шекердисува. Тоа е едно од својствата на природниот мед да ги зачува својствата, составот. Кристализацијата треба да биде хомогена, подеднакво распределена низ целата тегла, како што е овде. Овде, да. Значи, ако најдеме, најчесто во маркетите ќе видиме така наречен кристализиран мед, кој што... А овој каков е? И тоа е веќе во фаза на кристализација. Ова е во фаза на кристализација. Да. Ова ми е едниот мед е, дај ми широка дрна, едниот мед ми е од овој гостин овде, кај другиот е, иако го добив како подарок, ама чисто, нели, навикнати се луѓето кои ќе ги видат на полиците во маркети, он е бистар, има так. Таква боја, но вие упорно тврдите дека здравиот и добар мед малку делува вака. Зошто? Ако може само да напоменам, ги спомнавме маркетите, можеме, и не само во маркетите, па и на пазарите, значи, ако видиме дека медот, дека почела некоја кристализација на дното на теглата или на ѕидовите на стаклото, неправилна кристализација, тоаш можеме да се сумневаме во квалитетот на тој мед. А што значи сумневање во квалитет на мед? Па, најчесто тоа увезени медови или пак фирми кои што, ете, сакаат да добијат на квантитет, но не и на квалитет. Добро. Значи, што се, тоа е еден од начините кои што... Кој? Не разбирам за еден од начините кои што луѓето, купците, ќе можат да препознаат дали се работи за вистински природен мед или за мед кој што е нешто додадено или одземено. Што може да се додаде да се одземе од медот? Што е фалсификат? Мислам, стварно, јас сум купец, еве, јас сум плавуша и појма неам. Ме сретнуеш сега, меѓу две гондоли, ми викаш, госпожа, ова е добро. Зашто? Што има у ова? Така, па, што има у тој што ти се сомневаш?
Може да го променат квалитетот на медот со додавање на, на гликози, не знам, на сахарози. Гликоза, значи, да. Добро, додавање гликоза, ете. Да. Потоа значи... го оплеменуваат и со некои други додатоци. Или да не им кажуваме сега како се прави кристал мет и хероин и такви работи. Или точно знаеме зашто. Надополни го ако сакаш. Што е тоа што недозволено они го прават за да добијат, например, на квантитет? Гликоза, шекер, што? Значи се за тоа инвертирани сиропи. Инвертирани сиропи? Сега си има одговорна институција која спроведува активности за, за испитување на, на медо што се наоѓа на рафтовите во, во маркетите. Но, како што каже Иван, доколку многу е тешко да се забележи сега во, во последниве години, особено, да се забележи фалсификуван мед. Обично, ни лабораториски најчесто се утврдува дали се работи за вистински мед, врз основа на, на поленови зрнца во медот. Као што има твојов овде? Не, тие не се гледат, микроскопски. Микроскоп, а што е ово што го гледам зрнца? Тоа се остатоци од восок. А, восок. Да. Найс. Бидејќи со малку по, покрупно сито се, се цеди медот. Так. Има остатоци од восок на... Одлично. Так, кристализацијата исто така може да биде со крупни и со ситни кристали, во зависност од видот на мед. Некои медови кристализираат побрзо, некои побавно. Например, медот од багрем или од костен кристализираат побавно, за разлика од медот од маслодајната репка и од сончогледот, може да кристализираат уште во првите недели. Значи, големината на, на, на кристалите зависи од соодносот на шекерите кои што ги има нели тој вид на мед. Добро, на некои медови стои, на некои тегли со мед стои багремов мед, не знам, од овие земзелени, боров мед или овдека како што е ливацки мед. Ова го знам, не треба ни да го објаснуваме што е и како е. Може да разговараме, но дали тој мед по квалитет што го има кога пчелата ќе отиде, например, не знам, репка, сончоглед, каков е так, тој мед? Значи, тоа е монофлорен мед. Значи, има монофлорен и полифлорен медови. Значи, како успевате да ги натерате, ај ќе ми береш само од сончогледов, нема да ми береш од ово. Така. Тоа ми е интересно. Во одреден период, одредени нели медоносна флора, цвета во одреден период. Значи, например, во тие 7 до 10 дена, кога цвета багремот, тогаш пчелите се носат на локација каде што има изобилство од, од багрем. Пчелата носи само од багрем во тој период. Например, почетокот на јуни месец, цвета чалијата, ги носиме на, на, на места каде што има изобилство од чалија. Исто така и за костенот, исто така и за маслодајната репа. Значи, секое растение си има одреден период на цветање и тогаш ние го знаеме тој момент и тогаш ги транспортираме пчелите до тие локации. А пчелата природно да, гледа да прво имаме... каде е најблиску да се обере. Да, да, за да имаме сортен мед, затоа, значи, мораме да, да знаеме и локациите, но и времето на цветање на тие растенија. Еве, да речеме, овој ливацки мед, ги носите на ливада, тоа е разноразно цвеќе на така, површина која е со ниски мали цветови, така? Тоа е ливада, предпоставам? Ливацкиот мед преовладува, значи, е широк спектар на, на, на разноразни цветови. Така. Белата е телена, црвената, тука е граорката, мајчината душичка е застапена, потоа чалијата е застапена, сушарката е застапена. Значи има, ливадата е голем спектар на цветови. Ова ми е сега прашањето. Колку време е потребно кога цвета, и не знам колку цвета багрем или ова или она и така натаму или ливацките цветој, за да ги за да собере, па што се вика да наполните вие кошницата за да испразните и да пише овдека во оваа буре ливацки мед, сега идеме багремов мед и така натаму. Колку дена трае бербата на багремов мед, да речеме, знам, зависи од временски услови, во дали е тоа месеци, денови, недели. Така, значи, на пример кога се работи за багремот, може едно пчелно семејство може во еден ден да донесе и до 5 килограми на нектар. Меѓутоа, ако се погодат сите услови, температура, влажност
јако пчелно семејство и до 5 килограми на нектар. И сега, колко е потребно за да ти, за да го испразниш ти тоа? Вака, кога сега... знаеш дека е тога, дека е полно? Колку килограми треба да биде за да почне празнење на една кошница? Така, значи, добро, сега тој нектар е 50% на инвертирани, природно инвертирани шекери и 50% на вода. Mm-hmm. Пчелите нектарот го следираат во сакето, го вентилираат, го созрева, значи, во сакето, откако ќе биде созрен, односно доведен до 16 до 18% на вода, го запечатуваат со восочно капаче. Како тоа го прават они? Чеки, чеки малце. Значи, ти убаво, ама ти све знаеш, ја ништо не знам. Стручеков, нека ми го објасни малце, а ти ќе продолжиш на, на тој разговор. Како они, како они тоа го загреваат, па го прават, па сакето, мене уште не ми јасно прво како се раѓа матица и така натаму. Но еве, да објасни го колегата. Исто и Иван е стручник, ама еве, пошто... Аха, не, добро, не. Тој е поголем стручник, ама е професионалец, јас сум хорист. Многу е добар за бизнисот, мислам, добро го, го, го тера за бизнис, ама еве, да те вклучам и тебе, како дипл земја инжен. Овие пчели излетнички, задолжени за собирање на нектар, тие го собираат нектарот од цветовите и се враќаат назад во кошницата. На тој пат до кошницата, дел пчелите во себе имаат медно кесе, меден преджелудник, каде го складираат целиот тој нектар, што го цицаат од цветовите. Дел и тој се меша со некои ензими? Да, баш така, го складираат во својот меден желудник, медно кесе, дел од, од тој нектар користат за како енергија за свој потреби додека летаат до кошницата, а дел го збогатуваат со, со ензими, со ферменти, со од својата микрофлора. Потоа го предаваат преку, преку на јазичен кој го има пчелите, го предаваат на тие кутни пчели, тие го преземаат, исто така и тие го збогатуваат со го складираат во медниот желудник, додека го транспортираат до сакето, и го, го складираат во, во ќелиите од сакето. Потоа го вентилираат со мафтање со крилцата, најчесто испарува водата и кога... Значи со крилата они го затоплуваат и го сушат во суштина. Го вентилираат, тоа го се нарекува. Аха, и така му ја спуштат. И веќе се гледа кога пчеларот ќе ги извади рамките, гледа дека тие се бело запечатени со бел восок, свеж, свеж восок, и тоа е знак дека треба да додава или спрати или да, да прави нешто. Зошто со... они го прават тоа што го прават? Па може би нивниот рецепт, нели, милиони и милиони години ист, и со тој рецепт добиваат еден производ кој што има неограничен рок на трајање. Но они произведуваат толку многу, они произведуваат толку многу што 10-кратно, 100-кратно ги надминува нивните потреби. Но сето тоа се користи за во тие медни, зошто прават медни сакиња? Тоа е за резерва или за размножување? Медот го користат, да, има повеќе типови на сакиња, само ви одговорам, медот го користат не само за храна, туку и за како за затоплувач, не како затоплувач. Затоплувач. Во зимата. Добро. Еве, едно пчелно семејство може да складира во, во еден сандак да речеме 20 кг мед. Добро. А преку зимата нашата македонската автохтона пчела, која живее на, на на ова територија, троши околу 9 кг мед. Значи, кога вие иземате, медот... вие треба да ја оставите барем 10-20 кг мед преку зима, она кога нели хибернира, предпоставувам тогаш. Да. Значи, го користи медот како радиатор, како затоплувач. Не разбирам, како храна, го користи не? Како радиатор? Самиот мед испушта топлина или он е изолатор, а они се гре, он е изолатор. Покрај медот, они произведуваат восок. Восокот име, зошто го произведуваат восокот? Восокот го лачат тие млади пчели, на стомачето од пчелата постојат 8 4 пара на, на восочни жлези, 4 од едната страна, 4 од другата, значи 8 восочни жлези кои лачат восок. Што е во суштина восок? Восокот е уникатна материја, не може да се сретне никаде во природата, не може да го произведе ништо освен пчелата. Добро прашање и добар одговор. Го лачат во вид на капки, прво што излегува во вид на капки, кои потоа во допир со воздух се формираат
еден вид на плочки, мали тенки плочки. Овие плочки пчелата ги взима со, со нозете, ги џвака во, има, пчелите имаат вилици, ги џвакаат, ги обликуваат и ги складираат на сатјето. Во ние познати шестоаголници, шестоаголни форми. Во тоа сатје, пчелите градат, несат легло, складираат мед, складираат полен. Значи, тоа е основата на пчелното. Добро, покрај тоа, пчелното гнездо, се, покрај тоа, покрај тоа, еве го, го имаме восакот, го имаме поленот, го имаме прополисот, имаме млеч. Може ли, еве, за сите тие производи да ми кажете што се и како ги произведуваат и зошто ги произведуваат? Било кој од вас двајца, слободно влезете у диалог. Немојте многу ракавици да сте джентлменски и ти каже, си правиме муаве, слободно зборете. Окей сте? Па добро, ќе спомнам, бидејќи медот веќе, ете, спомнавме нешто за него, ќе спомнам за матичната млеч. Добро. Матичната млеч во пчелното семејство служи како храна за младите ларвички во првите три дена. Многу е добар медов. А исто така како храна за матицата во текот на целиот нејзин живот. Значи, она од нејзиното настанување, тоа е од како ларвичката ќе биде во матична келија, се храни исклучиво со млеч до нејзино затварање. Откако ќе се изведе матицата, пчелите работнички ја хранат само со матичен млеч. Значи, затоа е она матица оти се храни со млеч? Па да, значи, храната... И детерминира да се да една пчела стане да. Матица? Да, храната. Да. А тоа е како резултат на, на матичниот млеч. Што е разликата помеѓу млечот и медот? Значи, медот е производ кој што го собираат пчелите практично од природата. Добро. За разлика од млечот, кој што не е од природата, туку од самите пчели, кои што имат млечни жлезди, хипофарингална и манибуларната млечна жлезда. Вау. Значи, со тие млечни жлезди го излачуваат и го даваат, нели, на оние ларвички кои што е потребно. Хемискиот состав на млечот се уште не е до крај детерминиран. Неговата употреба треба да биде, значи, во секојдневието да биде застапена. Меѓутоа, луѓето мислат дека обично го купуваат кога имаат некој здравствен проблем. Меѓутоа, може да се користи како превентивно. Возрасен човек годишно може да прими од 120 до 150 грама млеч годишно. Во некои земји каде што свеста за здрава исхрана е малку на повисоко ниво, таа количина е зголемена и дуплирана, тоа е 300 грама. Во Кина, например, половина килограм млеч годишно прима, значи, возрасен човек. Конзумираат? Да, конзумираат. До половина килограм, затоа што е тоа добро за организмот. Да. Морам да ве замолам да направиме кратка пауза, затоа што времето е, ќе го продолжиме разговорот и за млечот. Извини вака што среде реченица, ама имам и малку ситуација со твојот микрофон, си извинувам поради тоа. Само да ти кажам, ова за млечот мора да го разговараме. Пред околу 2-30 години ми подарија млеч, не знаејќи што е. Еве ти млечи како едно малецко вака тегличе и така натаму. Станувам ја, буцко кошо суму, три са бајле, ми се јаде благо, отворам фрижидерот, нема ништо. Оторам тоа, го исркав цело. Легнав да спијам, после 2 сати се разбудив, 48 часа не можев да застанам. Ваков бев ококорен. Како да сум земал најсилен допинг. Немаше никакви последици. Ама ни спиев, ни можев да седам. Значи, ископав бавча, средив комшиите, искосив трева, трчав, фрајав све. Неверојатна енергија. Но, ќе ве замолам кратка пауза, па се враќаме веднаш во студио. Почитувани гледачи, повторно сме во студио, повторно разговараме за продолжуваме разговорот со медот, со дипломираниот земјоделски инженер Горан Алексовски и со професионалниот пчелар Иван Додевски. Ве пресеков во муаветот среде објаснувањето за
Млечот, како и мојата догодовштина, искрено да ти кажам, вака, колку и да ми е шеговино, многумина ми викаат, добро сум поминал, затоа што претерување со млеч никако, затоа што буквално делува како допинг. И срце биење, и превише енергија, не можеш да... Так. Ама стварно, ме крен... Немав никакви последици, она, после така, тоа. Нема негативни последици, сега го треба, значи... да се конзумираат количини кои што се препорачливи, односно оптимални. А зошто е добар млечот? Широка е палетата од неговите придобивки. Значи, влие на имунолошкиот систем на човекот, значи, употреба имунолошкиот систем, потоа има функција да регенерира клетки, да надоместува материи кои што им фалат. Влие врз забрзано растење на коски, на рани, благопријатно влие исто така на нервниот систем, на кардиоваскуларниот систем исто така. Баци му се слободно, знам дека сте другари. Или све каже, добро, добро. Најчесто, значи, може да се користи како превентива, како превентива од разни заболувања, бидејќи има и антиканцерогено дејство. Така? Количините кои што се потребни да се конзумираат дневно се отприлика половина грам. Значи, овие пакување од 10 грама на млечот се доволни за... Тоа е млеч? Ова е матичниот млеч. А тоа е млеч? Да. Тоа е свежо изваден и веднаш кога замрзнат. Тоа е изваден од замрзнувач. Како го екстрахираш млечот? Се конзумира, да и тоа може да обясне, се конзумира со пластично или со дрвено лазиче под јазик. Значи, добро, на сабајле... Така и медот се конзумира. Па, добро. Така ми викаат, само метал. Медот можем да го комбинираме во многу повеќе. Тојот другар чика ми вика да не те видам со метално лажиче. Само со дрво и со прстот маца и вика. Па, добро, порано, значи, имало таков метал кој што ете, може да се створи некоја химиска реакција. И тоа денеска се е росвај, така да не е проблем. Да се користи со метална лажица за медот. Генерално заради оксидацијата. Добро, во ред. Сега за млечот спомнавме дека се конзумира со пластично и со дрвен лажиче под јазик на сабајле. Во првата нела, втората нела може да се појача и на сабајле и на вечер. Вадењето на млечот... Режија, дај ми у кадар, да. Е малку комплексна работа за пчеларот. Како? Комплексна Вадењето? Работа. Да. Добро. Значи, производството на млеч, за производство на млеч треба, значи, пчеларот да биде добро поткован со знаење, со вештина и да има развиена своја техника, технологија за негово производство. Има различни начини како се произведува млечот. На кратко би можел ете да спомнам на кој начин се произведува. Сега за ова видео е од YouTube. Моментов работи на пресадување на ларвички. Ларвичките треба да бидат со возраст од 6 до 12 часа, не постари, бидејќи колку ќе бидат постари ларвичките кои што ги пресадуваме, толку помалку млеч ќе најдеме во матичните келии. Откако ќе пресадиме, значи млечот се вади на возраст на ларва 64 до 72 часа. Значи во тој период таа возраст на ларва се вади, под нејзе се наоѓа матичната млеч. Матичната млеч се вади со силиконско или со дрвено лажиче. Зошто пчелите на таа ларва и ставаат? Ова е од матица да, ларва? Да, од матица ларва. А, значи, за да ги натерате пчелите да им ставаат, она на секоја ларва што е потенцијална матица и дава млеч. Да, значи, ние тие ларвички ги пресадуваме во матични келии. Има калапи, специјални дрвени калапи, кои што ние правиме восочни чаори, восочни основи, каде што ги пресадуваме ларвичките. На 64 до 72 часа ја тргаме таа ларвичка, која што е потенцијална матица, доколку би ја оставиле, нели, понатака да остане во келијата. Меѓутоа, ние не сакаме да биде матица, него сакаме млечот што е под нејзе да го извадиме. Значи, вадењето на млечот се врши со силиконско или со дрвено лажиче, или пак може и машинско со помош на вакуум пумпа. Тоа е за оние пчелари кои што професионално се занимаваат со производство на млеч.
Ние започнавме со силиконско лазиче, сега значи дојавме од тој степен да го брзаме процесот со помош на вакуум пумпата. За нас е подобро, бидејќи помал е ризикот да собереме и некој восошен остаток, значи тоа што го вадиме е 100% чисто. Чист. Како млеч. Ова што ми го дадовте? Да. Зошто ми го дадовте вака облечено во Louis Vuitton фолија? Така во фолија се става бидејќи за се заштити од светлина и од сончеви зраци. Значи треба да идеме во темно. Ултравиолетовите зраци делуваат врз структурата на млечот, така? Да, да, значи затоа е потребно да биде во темно и во ладно, односно се чува во замрзнувач на чување, а откако ќе почне да се конзумира, откако ќе се отпечати, се чува во обичен фриждер, во ладно. Речеме, ако медот тегла мед, цената е цирка, после може да збориме и за цените, 350 денари. Колку е млечот? Млечот се продава во грамови. Значи, 1 грам млеч, цената варира од 150 денари, значи од 2,5 евра, 3,5 евра, па дури и до 4 евра. Добро. А овде колку има? 10 грама млеч. Значи, ова може и до 40 евра да има вредност, ова мало шишенце. Во зависност од... Квалитетот, јасно. Од прилика, цирка зборима. Квалитетот, меѓутоа и од зависност од понудата и поборувачката. Е, сега имаме колеги кои што произведуваат помала количина на млеч, знаат дека ќе го продадат, па може да се дозволат и поскапо да го продадат. Ова е затворено со восок? Извлечен е воздухот и е запечатено со восок. Значи, во вакуум треба да биде, да нема допир со вода. А откако ќе се отпакува, за колку време треба да се изконзумира за да не оксидира? Значи, овие 10 грама, откако ќе се отпечати, се конзумира за 20 до 25 дена. И еден месец може да трае. Значи, не е проблем, а се чува во ладелник, во фрижидер. Со колку може луѓето да се консултираат, например, ако некој, еве, ќе прочита дека има таков и таков бенефит млечот, со кого е најдобро да се консултира? Пошто не верувам дека јавното здравство се толку доволно и информирани. Со кого би се консултирал, например, дали за одредено здравствен проблем дека може да помогне како додаток во исхраната? Кого е најдобро да прашаме? Вас, пчелар, лекар, аптекар? Ние сме пчелари, ние знаеме како да го произведеме млечот. Меѓутоа, не сме медицински лица, па да кажуваме нели за што би служело и за што би помогнал матичниот млеч. Добро, и законски не смеете тоа да го изговорите, затоа што ќе не запалат на предплоштат, но кога еве официјално, со кого најдобро да се консултира човек? Дали Сдруженијата за ова можат да им помогнат во некакво насочување, каде да добиеме информации, бидејќи знаеме сите дека медот е здрав. Мислам, тука, нели, со илјадници години, она е храна и така натаму. Но овие сите продукти се малце појаки, по есенција и што може да помогнат. Например, прополис, ја и во аптека се продава за грло, разразнето грло и така натаму, и така натаму, при грипови, настинки и сето тоа, го има како производ. Но млечот дали го има така по аптеки? Млечот го има во аптеки, во лиофилизирана форма, односно прашкаста форма. Така. Меѓутоа, тој млеч е со далеку послаб квалитет од свежиот млеч. Зошто? Бидејќи при процесот на лиофилизација се врши дехидратација, се одзема водата и се доведува до прашкаста материја. И сега фармацевтските компании многу лесно таа прашкаста материја може да комбинираат со останати нели прашкасти материи за да добијат нели поголема количина, па дури ченкарно брашно најчесто. Дури имаше до пред некое време и шампон со матечен млеч, значи тоа е само добра приказна, добар маркетинг. Значи најдобар квалитет и најдобро е да се конзумира свеж матечен млеч, а може да најдат од локален пчелар кој што произведува млеч. Така е најдобро. Друго може да се префрлиме, на пример, ете, дознавме зошто тоа го произведува. Зошто на пример го произведуваат прополисот и како го произведуваат? Ајде да се уклучиш у муабетов, да не те заспиеме, да не вадам од млечов да те допинг. Се шегувам, се извинувам, малце јади буреке емисија. Сакам да бидеме информативни, ама нели да не бидеме издодевни сувопарни. Сепак види, пчеларство, пчели и овие продукти, ова е за радост и убавина, ова е рајска работа. Прополисот го собираат
тоа е резин смола од дрвата. Обично каде што има дрва, каде што има шума, пчелите носат и прополис. Ние сега се вративме од студиско патување на Малта. Таму немаат шуми, немаат дрва и пчелите, ги прашавме пчеларите, рекоа дека многу малку имаат прополис, многу малку прополизираат нивните пчели. Прополисот пчелите го користат како градбен материјал, градежен материјал за затворање на оние дупки во кошницата, за спојување на одредени делови помеѓу рамките, за диктување на одредени делови во кошницата. Имаше пред некое време читав правено испитување за одледување на пчели покрај фреквентен автопат. И го испитувале квалитетот на медот, дали има тешки метали во него. Направена е анализа, медот се покажал дека нема тешки метали, но затоа во прополисот најдени се голема количина на тешки метали. Значи, што значи тоа? Служи како еден вид филтер, како еден вид одбрана, една бариера од сите негативни влијанија од надвор. Аха, значи прополисот ги апсорбира воздушните загадувања што се во кошницата и на некој начин го филтрира воздухот нами. Најверојатно. Освен што е и она првична намена како антибактериски градежен материјал. А тогаш зошто е толку силен антибактериски и антивирусен елемент, бидејќи еден ваш колега ми рече, чиката да го поздравиме, Владо Георгиев, мој школски другар, и еден единствениот кој досега бил овдека, ми велеше дека он стално ме снабдува со прополис, прави многу квалитетен, неговите кошници се нели во близина на шума. Вели дека не само што е градивен материјал, туку и служи ка, он како забележал, антивирусно и антибактериски ја штити целата кошница од надворешни вируси, влијание и така натаму, и затоа прополисот. Но не добив добар одговор зошто има толку сил и зошто ние го користиме ако е тоа градивен материјал. Не е само градежен материјал, исто така пчелите ги прополизираат оние ивици на пчелното саќе. И се смета дека тие прополизирани ивици, таа конекција што ја прават со прополис, им служи како еден вид на за транспорт на информации. Вау. Значи има повеќе намени, повеќе намени. Значи врз саќето, на ивиците на саќето, ставаат мали количини на прополис. И тој прополис служи како еден вид мрежа за комуникација помеѓу пчелите. Имаш и таква една Ја немам текст, чекај, збунет сум, да мислам. Ја на квантно ниво ова идам. Што е тоа? Нивниот Фейсбук? Не знам, нивниот Твитер. Разменуваат информации, што е останува? Како животни некога, не знам, кучиња на мачки неке обележат територија, па они знаат кој бил, кога бил, шо бил. Овие со прополисот си разменуваат информации. Баш така прочитав. Ја се фасцинирам. Телефонски кабел или нешто така. А како ние тогаш откривме дека има ова добро дејство и го користиме? Сакаш ти и се исто ми кој ќе говори за прополисот. Па, добро, знаеме дека има антибактериско, антивирусно дејство, антисептике. Се користи, може да се користи на повеќе начини. Може да се користи со накапување на на лажичка мед. Потоа во чај исто така може да се користи. Значи, спомна Горан за што служи во пчелното семејство. Може ли да ги натерате да произведуваат повеќе? Намерно да му направиш поголема дупка. Како, како ги терате да произведуваат? Така, има... Еве видов за млечка, ако им правите, им ставате, нели, ларви так. Од матица. И они така произведувате млеч повеќе. За ова? Постои, значи, начин. Има специјални прополис мрежи. Аха, така. Каде што има процеп самата мрежа, и пчелите на некој начин се поставува, значи, од озгора на пчелното семејство, бидејќи има пробев и вентилација зголемена, а пчелите не го трпат тоа, бидејќи им се нарушува микроклимата внатре во пчелното семејство. На тој начин сакаат да се заштитат, односно тие отвори да ги затворат и ги затварат со помош на прополисот.
Значи таа мрежа која ќе биде пополнета се поставува во фрижидер за да биде лесно кршлив прополисот, бидејќи на топло е тоа во течна не во многу како течно, смола, така? како лепа, како смола, да. Mm-hmm. За да можеме да го извадиме таа е таа мрежа. Добро. За да можеме да го извадиме од оваа мрежа, мора да го поставиме во ладно за да биде кршлив. Ова се силиконски мрежи, се витка мрежата и на тој начин отпаѓа од нејзе и се собира. Фасциниран сум што се изнаслушал. Потоа се меша со алкохол, ако не се лажам, така? Постојат повеќе начини како можеме да го конзумираме, односно да го подготвиме за конзумација. Може mm-hmm. да се користи сиров, mm-hmm. може да се користи како алкохолна тинктура, но и како воден раствор. Mm-hmm. Значи, повеќе начини како може да... Еве ги литвичките, најмерно се поставуваат над капакот за да има пробев. Mm-hmm. Кажете ми, вие имате свои здруженија, своји страни, јас сега би ги покажал. Имаме ли уште некој производ? Восокот го знаеме, тоа е сакето. Зошто произведуваат? Специфичен производ. Препорачлива да се јаде мед со восаке, восок со мед, бидејќи особено кај лица болни од туберкулоза и белодробни заболувања, бидејќи бацилот на туберкулоза има опна која човечкиот организам не може да ја разложи. Не постои материја, не постои антибиотик, да речеме, добро? Средство кое може да разложи таа опна. Туберкулозата, кога... значи можеш да го носиш бацилот во себе цел живот, сум слушнал за тоа. Кога се џвака подолго време, се џвака се јаде, се конзумира мед со восок, добро? Се принудува организмот да лачи материја која го разложува восокот. Восокот и опната на туберкулозниот бацил имаат сличен состав. Значи, на тој начин иницираме создавање на фасциниран сум. Материја која го разложува восокот mm-hmm. и на тој начин би ја разложила и опната на туберкулозниот бацил. Добро. Инаку восокот има и голема примена во воената индустрија, изработка на свеќи во козметичката индустрија. Да, скоро нема козметички индустрија. Така како помошно средство, неутрално. Можеме само да спомнеме дека чистиот восок. Ова е твој производ? Восочна свеќа? Да, восочна свеќа. Шубав мирис. Значи тоа е, значи мириса на восок. Меѓутоа многу често во козметиката восокот, чистиот восок се заменува со парафин. Исто така имаше студија. Парафинот е вештачки се добива од нафта. Да. Значи свеќите кои што се прават сега и ги палиме во домовите се најчесто парафин. Тој парафин режија? Го дишеме и е штетен. За разлика режија? Сега од една студија, баш со Горан ја зборевме пред да влеземе во студио. Свеќата од која што согорува восокот и испарува, значи восокот е добра за дишните патишта, за луѓе заболени од астми и од за респираторни. Ова не сум знаел. Да. Значи, восочна свеќа има здравствен бенефит. Да, ослободува негативни аниони кои ги неутрализираат тие честички на прав, на некои бактерии во воздухот, ги елиминираат. Ова наши предци го знаеле и палеле во цркви уште пред 2000 години. Види фасцинантна работа, многу ви благодарам. Меѓутоа, тоа е восочна, не е парафинска свеќа. Така. Имаше прекрасно мирисе. Податок дека српските војници уште од време на цар Душан носеле амајли изработени од восок и го сметале тоа како поблизу до Бога, дека се поблизу до Бога и дека тоа ќе им донесе среќа, дека Бог ќе ги чува. Ајде да видам што късметки се шегувам. Многу е убава, многу е декоративна, што пише овде? Лав пише. Многу убаво направено со ружички, лав. И овие сите производи се ваши, така? Да, значи постојат силиконски калапи каде што се топи восокот во посебен сад. А ова е некоја ваша капче од фирмата? Тоа е макета од Трмка. Тоа е традиционално македонско кошаре, кое што нашите предци, дедовци чувале најчесто пчели во вакви кошници. Да, во овие кошарења. А како они виселе, предпоставувам, така?
и околу матицата која, бидејќи сум видел роење, две матици у едно легло не остануваат, едната, новата помладата, го напушта леглото, така? И ќе застане обично на дрво, и околу незе пола од пчелите. Ај објасни ми малце за тој процес. Од пчелото да, семејство, старата матица да? Излегува со младата пчела. Старата матица излегува? Да, со младата пчела. Не разбирам. Значи, во процесот на роење, значи, на двоење на пчелата, она матица која што била во пчелното семејство, излегува пред да се роди младата матица. А пред да се роди, добро? Да. И излегува со млади пчели. Добро. Пред да излезат, тие добро се хранат од пчелното семејство, бидејќи го изнесуваат и медот од обично кога се рои пчелата, мед во тоа пчелно семејство нема, бидејќи пчелите си го носат со себе. Ах, како развод. Бидејќи се добро. Свесни дека малку на шега. Дека треба да градат, дека треба да создадат ново живеалишта, им треба нели храна и енергија. Апсолутно, секако. Значи откако ќе се изроируваат, нели најчесто во бртви, значи во камења, во дрва, во шуплини, значи во дрвата. Потоа нашите, значи има и сега пчелари кои што употребуваат вакво кошаре, кое што е лесно подвижно. Та го закачуваат над ројот и со помош на маточина сега има и спреови. Значи тоа се мириси кои што ги привлекуваат пчелите и матицата да влезат во ова кошаре. Интересен и потоа ова кошаре може да си го однесат на локацијата каде што има пчела. Ова е некој природен процес. Како вие како пчелари го правите тој процес да биде контролиран, да не ви шета, да не ви бегаат или так. Исто го правите тука трчате наоколу ги собирате? Па не, значи целта ни е да задржиме пчелите, да ги задржиме пчелите во кошницата за да добиеме повеќе мед. Се има повеќе начини како тоа го правиме. Значи треба секогаш да им се даде работа на пчелите. Односно секогаш да им додаваме статни основи каде што ќе имаат нели можност да градат, каде што ќе имаат можност да се развиваат, да усладираат медот и така натака. Се до нови момент кога пчелите ќе осетат дека се презаситени со простор, тие почнуваат да се нели да се роят. Постојат повеќе техники и методи како да го спречиме роењето. Некогаш можеме, значи сме успешни, некогаш тоа е сепак природен процес. Тоа е природен процес. Репродукцијата на секој жив свет е нели основна работа и многу тешко некогаш се спречува. Меѓутоа и не е толку страшно и да се изрои, бидејќи од него нели добиваме па ново пчелно семејство. Така да. Но вие ги продавате такви? Рековте на почеток. Можете да им помогнете на оне што сака аматерски или професионално, им продавате кутија проветрена, така ве разбрав на почетокот, нели, све со се матица, со се пчели комплетно, за да ги ставите во кошница и да почне тоа. Колку живее една матица и колку да, добро, колку живее? Матицата живее најмногу, значи може максимално и до 5 години да живее. Добро. За разлика од пчелите. Се пчелите кои што ќе се родат во сезона. Значи на пролет и во летниот период живеат најкратко. Леш убаво мириса, го историв поленот овдека и цело студио прекрасно мириса. Живеат најкратко, односно живеат и помалку од 40 дена. Мислам дека 35 до 40 да, дена живеат. 30 на дена. За разлика од зимските пчели, кои што тие се зимски пчели, се побогати со масно ткиво, како мечката нели што се подготвува за зима, така и пчелите се подготвуваат за зима и тие живеат до 6 месеци. Така. Кога ќе почине матицата, што се случува тогаш? Произведуваат нова матица во самото легло или треба да ставите нова матица да донесете? Како, што се случува? Дали го знаете, дали го следите тој процес што да, се тоа е една од главните карактеристики на пчелното друштво, значи веднаш по ако обично пчелите сами ја менуваат матицата кога сметаат дека веќе е стара, дека веќе не може да произведува ларви, намален капацитетот е во однос на насењето. Тие сами се подготвуваат и
изведуваат нова матица. Тоа се нарекува тивка смена во пчеларството. Ја уништуваат матицата старата? Може да... Да, кога ќе се изведе новата матица, таа ја убива старата. Инаку матицата може да догине доколку пчеларот ја при неправилно работење, при некоја грешка може да ја убие или од некој предатор или ако настрада. Дали матицата е фиксна на едно место, има свој трон или таа мора да се движи по сакето да ги несе јајцата? Таа постојано се движи по сакето и по неа, околу неа ја следи постојано она свита, која е постојано... Дали ја познавате, тука... можете да ја препознаете? Да, матицата се разликува од останатите пчели, таа е има подолго тело, поголем стомак, се разликува. Да, има на фотографиите, има... И трутовите се разликуваат, пчелите работнички се разликуваат, исто така и матицата. Овдека во овие фотографии? Ваше? Да, ете, матицата маркирана. Ова е матица. Што значи маркирана? А, маркирана. Што иставате? Значи, ја обележувате? Да, ја обележуваме. Значи, секоја година си има боја. Значи, за да можеме да знаеме од која година, колку време е стара матицата. Например, оваа година матиците ги маркираме со зелена боја. Тоа е стандардизирана шема. Значи, не е тоа шема на пчелар, него стандардизирана... Прифатена во светот, бојање на матиците и... Ме фасцинирате, почитувани гости, со вашето знаење, прилично информативно. Ова е едната страна, ова е Макби, страната Макби, македонско, значи, граѓанско здружение, македонска пчела, негорци, Македонско здружение за истражување, заштита, подобрување и промоција на македонската автохтона медоносна пчела. И сега, само кажете ми оваа работа. Ние имаме македонска автохтона, не се пчелите истини цел свет? Не се постојат повеќе видови, односно 7 видови на пчели. Од оваа медоносна пчела Apis mellifera, која ние имаме Apis mellifera македоника, постојат околу 26 подвидови, распространети во Европа, Азија и Африка. Тие се автохтони видови во одредени региони од овие територии кои ги спомнав. Кај нас, како автохтона, екзистира Apis mellifera македоника. Таа е пчела детерминирана од Фридрих Рутнер во 1988 година. Врз база на морфолошки испитувања, значи мерење на нерватурата на крилцата, мерење на должина на јазичето, мерење на екстремитетите. За подоцна дури 2013 година, сега доцент доктор Александар Узунов од Факултетот за земјоделски науки и храна во својот докторат да потврди преку молекуларна анализа дека нашата пчела е различна од кранската пчела, од она карника која се одгледува во Словенија, во Хрватска, во Србија, за која се сметало дека и нашата пчела порано и припаѓа на таа генетика. Значи, ние треба се гордееме што имаме автохтона македонска пчела, медоносна пчела. Освен во Македонија, таа екзистира и во северниот дел на Грција, делови од Албанија, Јужна Србија, Бугарија, делови од Романија, се до Украина. Значи се движи во територија. Вие сте дипломиран земјоделски инженер и добро знаете дека, например, често пати во земјоделието и во сточарството се одбираат најплодоносните, најквалитетните, најздржливите или категории на животно или растение кое е идеално за тој простор. Например, не знам, козарите ја користат алпинка, која не е некоја, да речеме, автохтона, ја не знам ни дали имаме автохтона коза, но, ете, ја користиме таа, бидејќи дава најдобар квалитет, не мириса, полесно се и така натаму, или не знам, таква крава, или... дали кај нас исклучиво пчеларите одгледуваат со ова автохтона, или има пчели кои даваат и многу повеќе или се поиздржливи, не знам, прашувам. Постојат одредени подвидови или комерцијални подвидови на пчели кои
кои имаат далеку подобри перформанси од нашата пчела, но тоа се перформанси кои се кои траат одреден период. Докажано и научно, постојат научни трудови за тоа дека автохтоните раси на пчели, на медоносни пчели, најдобро успеваат во средината во која живеат. Најдолго живеат, најотпорни се и кај нив постои можност да направиме селекција и да унапредуваме таа генетика. Ние, обично, нашите пчелари увезуваат, иако нелегално, пошто постои закон за, бидејќи постои закон за, нашата пчела е заштитена со закон за сточарство. Имаме исто така подпишана конвенција кон со Обединетите нации, кон Обединетите нации дека мораме да ги чуваме тие автохтони подвидови. Имаме и коњ, имаме нели буша, имаме магаре автохтони, имаме коза, свиња, меѓу нив е и нашата пчела автохтона. Значи мораме тие како дел од нашиот дел. Треба да те викнам уште едно интервју за автохтони врсти во Македонија. Може. Едукативно, навистина. Значи, како дел од тој склоп, од тој биодиверзитет, мораме ние да зачуваме ова наша автохтона пчела. Е, сега, кога го имаме тој материјал, таа генетика имаме, нашето здружение работи кон кревање на нивото на квалитетот на таа генетика. Значи, Има еден погорлив проблем за кој се трудам, нели, да се искажете што повеќе, а тоа е проблемот на исчезнување на пчелите. Ја не знам колку пчелари и колку кошници има во Македонија, каму ли во светот. Но стигнуваат до мене драматични надписи дека пчелите изумираат и дека човештото во опасност. Дека апокалипса не треба ние да се плашиме дали метеор ке не бапне, туку ке не исчезнат пчелите и ке немаме храна да преживееме. Едноставно, бавно цилејки ке се свитка цивилизацијата. Зошто тоа се случува? Што се вашите сознанија? Какви се ситуација? Гајдете ме со бројки, со спекулации, што ќе ви дојде? Ве молам, ова ми е интересна работа, кога еден Морган Фриман на стари години, кој е пун со пари, актер, славен, се занимава со ова и својот, не знам, својата слава и својот авторитет, се повеќе и повеќе му ги гледам настапите на лет, на и чо, токму за ова збори и за овие работи. Дали е навистина толку драматична ситуацијата? Па, сите ја знаеме, она постојано не следи она изрека на Ајнштајн, дека ако угинат пчелите, дека за 4 години ќе нема да постои човештвото. Сериозна е работата, да, но највиновни за тоа сме ние луѓето. Како највиновни? Па вие произведувате пчели. Ја очекувам дека напротив, затоа што вие како пчелари произведувате се повеќе и повеќе пчели, се повеќе и повеќе кошници, дека таа работа се балансира? Трката по профит не разликува биодиверзитет, пчели, нешто такво. Значи, прекомерното користење на пестициди доведе до појава на... Тоа е еден од оние фактори кои влијаат на ова CCD или исчезнување на пчелите, колони, колапс, дизорде. Како тоа нарече стручно и се извинувам? CCD, колони, колапс, дизордер. Колони, колапс, дизордер. Не го повторувам да го запомнам. Од Америка, од Соединетите Американски држави. Они велат дека е многу драматична ситуацијата таму, но сам кажувате дека ако е тоа од пестицидите, они нема каде не запрашуваат. Тоа е тоа. Постои неколку филма постојат, сигурно Иван ги има гледано, за онаа интензивна продукција на интензивно пчеларско производство. Зошто значи, тоа таму, смета? Пчелата се третира, кон неа се однесуваат како кога некој ќе заврши работа и веќе е непотребен. Значи, се носат цели сандаци на линија за цедење на мед. Она што ќе се истресе, се истресува од пчелите, цели медишта, цели спратови со мед, некој од нив од рамките се полни со пчели, се носат на линија, таму се отклопуваат рамките, се гмечат и пчели, тоа е касапница е мал збор за такво нешто. Се исплати некому тоа да го прави, да ги уништува пчелите во производството на мед? Се исплати и ние бевме сега, освен Малта ја посетивме Сицилија, таму произведуваат специјално роеви без матици, кои ги продаваат на собственици на плантажи, кои ги носат на плантажите само за да им ги опрашуваат овошките. И собственикот ни кажа дека голем дел од тие пчели умираат поради користење на пестициди.
Значи, тоа се семејства формирани само за да се обават својата работа, да извршат опрашување на, на, на цветовите на плантажите. Не е битно дали тие пчели ќе се отројат од, од тие пестициди. Значи, тоа е, пак е човекот виновен. Колку едната страна од човештвото да се труди да, да заштити пчелата, да, да унапреди, да постигне некој однос, некој баланс со неа, другата страна постојано во трка за профит ќе, ќе го руши тоа. Колку е драматична ситуацијата кај нас, меѓу пчеларите, каква е ситуацијата? Што? Па добро, кај нас, значи, ние не сме таква земја која што имаме развиено земјоделство и обработливи површини и кои што се третират нели, со такви пестициди. Е застапено не во таа мера. Добро е тоа што кај нас немаме такви култури кои што масовно се поседуваат, за да пчелите нели, се носат на тие култури. Кај нас е застапено уште биодиверзитетот го имаме. Не е се уште унифицираност. Например, во Соединените држави, значи, тоа е едни од причините, една од причините што они идат на, на монокултури. Значи, одат со пчелите на плантажи, каде што има полен само од, пример, лаванда и само од нектар од лаванда. Нема, значи, нема нешто друго кај што пчелите би можеле да црпат. Потоа, мобилната телефонија, зголемувањето на енергетското поле, сите тие магнетни зрачења, исто така на пчелата и смета, бидејќи самата пчели, самите пчели при ориентација го користат магнетното електромагнетното поле. Па и пред летање они создаваат некое свое електрично поле. И сега најверојатно тука се мешаат работите, па една од причините и предпоставките е дека и мрежната покриеност може да може да придонесе до безориентираност на, на пчелата. Како е кај нас? Колку ние имаме пчелари? Колку имаме кошници? Имаме кај ли нас прилика? Можеме ли да разговараме за сега по новите податоци беа 7000 пчелари со 240000 пчелни семејства. 6000 пчелари со 240000. Паш така. Сега на, имаше сајм пред 10-тина дена на Плоштадово во Скопје и заменик министерот за земјоделие го отвори настанот и даде информација дека најнов податок е ова што Иван го каже, околу 6000 пчелари и 240000 пчелни семејства. За разлика од тоа бројка, за 2015 година циркулираше некоја бројка од од 4000 пчелари со околу 75000 пчелни семејства. Значи, тоа значи е драстично зголемување. Тројно зголемено. Тоа значи дека луѓето го препознаваат економскиот миг дека со пчеларство е добро, здраво и профитабилно да се занимава човек. Може би е тоа, може би е резултат на субвенциите што ги доделила владата. Така. Како резултат на тие субвенции се зголеми квантитетот на, на пчелните семејства. Колкави се тие субвенции по килограм, како доаѓа? По пчелно семејство. По пчелно семејство? На 600 денари е по пчелно семејство. Така. И тоа мотивира, доаѓа добро за пчеларите? Видете, значи, таа субвенција е сигурно добро пресметана. Еве јас како пчелар искуство, таа субвенција е доволна за да ни ги покрие трошоците, амортизацијата која што имаме во текот на годината за пчелите. Значи, тоа е и такако значи, добра помош на нас пчеларите. И може би заради тоа, ако гледаме од таа страна, заради тоа имаме зголемен број на пчелари, почетници пчелари. И сега, ако гледаме од друга страна, ако постоечки пчелари... Ова е твојата веб страна, те молам продолжи ти да тоа да збориш. Ова е веб страната на, на Иван Додевски, вкусете природен мед, најдобри комбинации, мед и лековите растенија. Значи, неговата страна се вика prirodenmed.mk. Вие илустрирам додека он говори, за да вие си добиете или побарате подетална информација или контакт со гостите. Повелите, так, молам. Се, од другата страна е што спомна Горан. Значи, постоја пчелери кои што ги поделуваат пчелите, за да дојдат до поголема бројка на пчелни семејства, нормално и да имаат нели поголем поголеми субвенции со таа поголема бројка, меѓутоа па пак губат на мед.
Значи одржуваат слаби пчели кои што пак даваат мали количини на мед. Така да се зависи, значи која му е целта на тоа што одедува пчели, дали да зема субвенции или да произведува мед. Значи оние кои што професионално се занимаваат со пчеларство, субвенцијата и такако е добро дојдена за да може да има нели одржлив производ. Задоволително ли е нивото на пчеларство кај нас, на пример, како сме ние, дали сме на некое примитивно повисоко ниво, дали она што ги имаме институции вие како професионалци, земјоделски инженери, каде сме ние со пчеларството во вака регион, свет и така натаму, накратко. Во споредба со земјите од Европска унија заостануваме. Каде би требало да идеме ние? Што е тоа што... Ајде да спомнеме за консумацијата на мед кај граѓаните. Може би треба да се работи повеќе на кривање на свеста кај граѓаните за користење на овие пчелни производи. Имаме широка палета на пчелни производи, кај нас нашата пчела произведува квалитетни пчелни производи, пчеларот знае тоа да го искористи, да го искомбинира со одредени техники. Имаме флора која цвета голем дел од годината, значи пчеларот знае тоа да го искористи. Ние немаме оптимизирано. Кај нас треба кривање на свеста прво кај граѓаните за користење на тие пчелни производи. Кај нас се користи околу по глава на жител се користат од 500 до 600 грама на мед, за разлика од да речеме Грција, каде што се користат 1,6 килограми, во Германија кило и пол, во Словенија. Што е проблемот? 1,2. Ликсур нација сме, поише се палиме по чоколади. Што е она, зошто немаме ние навика како еве на пример, кај сум приметил, кај албанците, кај муслиманите генерално, кај турците. Куќа без мед, секој дневно конзумирање мед, тоа е неверојатно што се вика култен статус има медот кај ние. Зошто они го има, зошто ние го немаме? Широко прашање. Добро. Значи, така, но сепак ние се трудиме максимално преку нашето одружение. Еве вака во емисии популярни да поговориме. Нашите сајтови да го кренеме тој таа свест кај граѓаните да конзумираат повеќе пчелни производи. И тоа пчелни производи од домашни пчелни производи од познат пчелар. Што е ова? Тоа е поленов прав. Како од кошница го вадите ова? Така, значи пчелите го собираат од цветовите, односно од машките полови органи, значи од прашниците. Од прашниците го собираат поленот од цветовите. Зошто? И поленот во пчелното семејство служи како протеинска храна, значи за разлика од медот кој што е агленохидрат, поленот е протеин. А, таман за мене. Растителен протеин, без него не би имало развој, не би имало легло, не би имало матичен млеч. Зошто се користи? Тешко ли е ова да се екстрахира? Они каде го ставаат ова? Има поленофаќалки, се поставуваат поленофаќалки, каде така. Што лесно се собира. И како се користи? Зашто се користи? Во чајче, во вода, се вака се конзумира? Така. Леку кубавириса. Значи, не можам да ви опишам. Ова е како да сме на нива, да седнат така, и убитуше. Поленовото зрно има обивка која што е тешко... Тешко се крши. Да. Не, тешко пробивна е. Значи, таа се пробива... Пчелите ја пробиваат со помош на нивните ензими. Е сега, откако ќе се ферментира поленот во пчелното семејство, тогаш имаме перга. Е сега, како сиров полен, значи пергата е производ од поленот. Е сега, ние бидеќи имаме сиров полен, како полесен начин... Нема проблем, добро. Да. Ја можам и свеќа. Меѓутоа нема да го искористи организмот поленот толку, колку што би го искористил, доколку... биде веќе ферментиран поленот, а на тој начин можеме да го направиме со помош на медот. Бидејќи во самиот мед има органски киселини и затоа секогаш не кажуваме да поленот се комбинира со медот. Колку подолго стои поленот во медот, толку подобро. И на некој начин... Значи ова во мед да се стави и да се остави? Да, значи се меша со мед. Се става во чај и така натак. Господине Алексовски, бевте во право.
ja vikam, ама ајде 120, нема подолга емисија од моја Бефтево право. Не е доволно. Е, стварно треба овде кај еднаш недолно, еднаш месечно. Ово е неверојатно. Дали, за да се развие, секогаш цената на тегла мед е во зависност од бербата, т.е. колку е произведено од временските услови. Полоши временски услови, помалку мед, повисока цена. Повеќе, пониска цена. Но, каква е цената на медот споредена со Европа? Дали кога медот би бил поскап и побаран, би било поинтересно за развивање уште на оваа гранка? Што мислите ви? Па добро, цената на медот со околните држави е тука некаде. Тука некаде. Добро. Да, може би сме меѓу пониските, значи со цена мед, меѓутоа се движиме во граници. Сега во Европа килограм мед може и да биде 20-30 долари или евра. Меѓутоа таму пак животниот стандард е многу повисок. Значи они имаат примени од 2000 евра и таа цена на мед е нормална. Така да ако видиме со нашиот животен стандард и цената, мислам дека тука негде сме. Мислам дека цената од 6 до 7 евра е реална. Е реална цена на, на килограм мед. Од што зависи? Може ли еден мед да биде по-квалитетен и по-скап од што друг? Па добро, тоа е сепак... Знаеш зашто те прашувам? Трик прашање. Ајде, реков дека нема да ви поставувам трик прашање. Значи, има мед у Судан, кој кошта од 2 до 4 илјади евра. Има мед во Турција, кој кошта до 5 илјади евра. И сега се прашувам од што е ова, мислам, што е тоа што овој мед го прави толку скап, баран и така натаму. Предпоставувам, знаете за кои видови се работи. Тоа е како тартуфот меѓу печурките, предпоставувам. Пошто, нели, шампиньонот е 200 денари тегла, ама тартуф килограм е 2000 евра. Како доаѓа до тоа? Спомна, Иван, преска, битно е да се направи добра приказна. Викаш, приказната е битна. Постојат, и кај нас постојат одреден видови на мед околу кој кружи добра приказна и кој достигаат убава цена. Да, ги има и дури во некој аптеки гледам. Баш така. И најверојатно и секако дека има медови кои заслужуваат висока цена. Зошто? Поради начинот на добивање, често знаеме да видиме слики по овие пчеларски сајтови, по пчеларски вестници режија, во Непал, да. Пчеларите во Непал, кои рачно се качуваат по сојажиња по тие карпи, го сечат тоа саќе со мед, го рачно се симиња, се пакува. Најверојатно тоа е причината за начинот на кој се добива, флората од кој се добива, но успешна приказна. Дали, дали внатре е нешто... Не знам, солзи од Чак Норис кои лечат, кои оживуваат мртви. Да, во Австралија, во Нов Зеланд постои тој манука мед, кој надалеку е познат по својата приказна. Еве, или по манука својата, мед. Баш, добро. А он, викаш, појте е приказна, која би ги ставиле? Па добро, има некоја спецификација, има некоја специфичност во него, но јас... Не верувам дека и медот од чалија што го имаме пред нас или лигатски. Ова е чалија твојав? Тоа е исто и на Иван. И на Иван. Бидејќи во тој регион расне чалијата. Тоа е многу здраво растение, само така? Само нас не треба убава промоција, убава приказна да се застане за тој мед со некоја добра пропаганда, да се ангажира одредена медиумска куќа, да се склопи таа една целина. И зашто да не би постигнал и повисока цена? Значи, да се надоврзам само медот од чалија, имавме ние прилика, че на Макби учествуваше во меѓународен сајм, односно надпревар, во Торино, каде што медот од чалија освои второ место. Значи, потекло беше, мислам, дека од Кавадарци. Гевгелиск. Значи, второ место меѓународно по квалитет на мед. Можете ли да го извезувате? Имате ли шанса? Што ви е потребно? Ете, субвенциите не се доволни за ова. Македонија, уште една емисија. Македонија е дефицитарна со мед. Ние за жал сме увозници.
Увезуваме мед. Да, увезуваме мед. Увезуваме мед. Не ми се верува. Увезуваме мед. Чекай се, толку малце, толку малце, само што ми кажавте, ми истече времето, ама морам ова, нека извинат колегите од вести. Значи, на брзина. Значи, ние произведуваме мед кој не го задоволува домашното производство. Се увезуваат околу 250 тони, најчесто од Србија, Молдавија, од тие држави. Значи, немаме доволно мед. Значи, исплатливо е луѓе да се ангажира, да се консултира, да влезат у овој бизнес, бидејќи има побарувачка. Горан Алексовски, дипломиран земјоделски инженер и председател на Сдружение на граѓани МАГБИ и професионалниот пчелар Иван Додевски, член на МАГБИ и Сдружение Матица од Скопје. 120 минути, многу ви благодарам, толку морам на брзина, очигледно, во право бевте, мора уште една. Ветете ми дека ќе дојдеме уште еднаш, ете, со теми кои вие ќе ги одберете, овој пат беше моите. Со задоволство би сакала се видиме. Не го начнавме пчелниот отров, не начнавме уште многу теми. Пчелниот отров, гледате. Може би уште една емисија ќе биде недоволна. Пчелниот отров, да, добро. Што друго забораевме, каже ми? Што не стигнавме? Ама гледате дека се трудев што повеќе да излечам од вас, ама море е оваа тема. Така, ба добро, се надам дека ќе имаме наредна прилика. Па може ли за 2-3 недели? Секако стои на располагање. Да. Е, многу ви благодарам. За 2-3 недели да идеме за уште по некои пооткачени работи во врска со пчелите, а ја сега сум многу по-писмен, по-образуван и ќе бидам по-конкретен и по-концизен. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно.